Патувам низ еден од најмистичните и најненаселени предели не само во Македонија. Стамениот молк ми навестува какви тајни крие секој камен, секое древно село распослано низ ова огромно пространство. Мариово. Историјата и легендите се испреплетуваат овде, сочувани од туѓи влијанија од овие вековни камени стражи. За потеклото на името постои легенда што раскажува за еден турски бек кој сакал да ја земе во својот харем преубавата Марија од овој крај. Марија се согласила да оди во харемот на бегот, но под услов во целиот крај да не се врши потурчување. Договорот бил испочитуван. Во знак на благодарност, населението во чест на убавата Марија, која го спасила целиот крај, го дало името Мариово. Денес овој предел има нешто помалку од 500 жители, а распослан е на територија од преку 1300 квадратни километри. Чекорам низ Дуње, село со специфична стара македонска архитектура. Джагорот на населението одамна згаснал меѓу овие камени ѕидови. Овде човек може да се почувствува навистина сам и подготвен за авантура. Тука низ овој предел поминувала линијата на Солунски фронт. Тогаш Мариово татнело по целата своја должина. Остатоци од тоа време денес има насекаде. Зачувани се дури и стражарските кули. Во овие камења е втиснато сеќавањето од минатите војни. Нерамен пат води кон ридско-планинските карпести терени, низ кои се слуша свирежот на ветрот. Тука мирисот на спокојот е разбрануван нежно само од далечниот звук на звонците на добитокот што пасе по ливадите. Во Мариовско Зовиќ куќите се раштркани, зидани врз камен. Нема сила што ќе ги урне. Селото е распослано на сите страни, но бројот на жители постојано се намалува. Мостот во Зовиќ представува камен лаков мост која премостува градешка река. Чистата и бистра вода, пробивајќи се низ карпите, направила мал канјон. Пред мостот на една висока карпа е насликан Свети Ѓорги Победоносец, остаток од црквичето кое постоело таму. Овде човек доаѓа пред дилемата за смислата на животот. Да се трага и трча секој ден по нови предизвици или да се дише со полни гради во ваков спокој. Оваа моја чудесна